Почитувани новинари, почитувани граѓани. СДСМ успешно ги реализира економските политики, посветени на тоа како да ги вратиме парите назад кај граѓаните. Ние во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не зборуваме на памет, туку изнесуваме факти и бројки кои потврдуваат дека сме на прав пат во зајакнувањето на економскиот потенцијал и подобрувањето на финансиските перформанси на државата и на граѓаните. Во скратениот мандат од 2,5 години ја зголемивме минималната плата од 9.000 на 14.500 денари и сме на прагот од ветените 16.000 денари кои ќе ги остваревме доколку имавме цел мандат. Но затоа, по изборите, на 12 април, продолжуваме со истиот тренд и во новиот мандат ќе ги надминеме и тие 16.000 денари. Нашата цел е минималната плата до крајот на мандатот во 2024 година да изнесува минимум 18.000 денари. Со разумно и одговорно работење, оваа цел е реална и остварлива. Просечната плата порасна за 3.100 денари за само две години и во ноември 2019 изнесуваше 25.757 денари. Ветените 30.000 денари просечна плата ќе ги реализираме наскоро, како резултат на сите мерки и политики кои ги преземаме во економијата. Во скратениот мандат успеавме да ги зголемиме платите на вработените во образованието за 21%, а на оние во научните установи за 25%. Платите на здравствените работници ги зголемивме со историски суми. Со следната плата, лекарите специјалисти ќе зимаат 40% поголема плата. Општите лекари 25%, сестрите за 20%, како и здравствените соработници за 15%. Месечните приходи се зголемени за 23% за социјалните работници. За 16% пораснаа платите на вработените во градинките, каде што отворивме и многу нови работни места. Покуси не ги оставивме ниту вработените во армијата и во полицијата. И нивните плати бележат пораст од 20, односно 30%. Дополнително, војниците имаат 7.000 денари за станарина. Паралелно со зголемените плати во јавниот сектор, растат платите и во приватниот сектор. Со субвенционирање на придонесите на плата, преку 106.000 работници досега во приватниот сектор добиваат повисоки плати. Сето ова придонесува за зголемен финансиски капацитет на граѓаните, платени сметки, посигурна иднина и планирање. Економските политики на СДСМ направија огромен раст на БДП за над 5%, или од минус 1,8% се искачивме на 3,6%. Отворивме 60.000 нови работни места, што е рекорд за толку кратко време, и ја намаливме невработеноста на 17,1%, што е историски најмала бројка. Со вакво темпо, очекуваните инвестиции по влезот во државата во НАТО, до 2024 година стапката на невработеност ќе ја намалиме под 10%. За две години потпишавме договори за 34 домашни и странски инвестиции во износ од 740 милиони евра. Се изградија 12 фабрики, а се градат уште 22. Почитувани, сето ова изнесено се факти и бројки. Затоа можеме со право да тврдиме дека за 2,5 години направивме драстично повеќе од режимската власт на ВМРО-ДПМНЕ за 11 години. Членството во НАТО и почетокот на преговорите со Европската Унија ќе не направат економски посилни и финансиски постабилни. До крајот на нашиот мандат од 2024 година ќе имаме стапка на невработеност под 10%, а минималната плата ќе изнесува 18.000 денари. Развиена економија, базирана на здрави темели, среќни и горди работници и мотивирани работодавци и инвеститори. Затоа продолжуваме по правиот пат заедно со вас, граѓаните. Ви благодарам.